Илин ден се празнува и во Бугарија, 120 години од ослободување на бугарскиот народ во Македонија и Одринска Тракија. Со овие зборови бугарската национална телевизија БНТ ја отпочна утринската програма на најголемиот државен празник кој го празнува Македонија. Илин ден, јавниот сервис во Софија подготвил богата програма на тема борбата на бугарите за време на илинденското востание. Како што информира бугарскиот јавен сервис, во 903-тата загинале над 5000 луѓе, а 30000 бугари биле приморани да се преселат во слободна Бугарија. Обелязваме 120 години од Илинденско преображенското восстание. Восстанието избухва на 2 август 1903 година. Целта му е освобождаване на българското население Македонија и Одринска Тракија, останал в пределите на Османската империја след Берлинскиот договор. Бугарскиот председател Румен Радев упати честитка до својот македонски колега Стево Пандаровски, во која вели дека годинова се одбележуваат 120 години од Илинденско преображенското востание и тоа е голем и значен настан од заедничкото историско и културно минато на Бугарија и Македонија. Целта и саможртвата на хероите од Илинденско преображенското востание е еден од мостовите низ времето што ги поврзува двете држави и нивните граѓани. Одразот на идеалите за слобода, еднаквост и братство на нашите предци, денеска го препознавме со основните права на Европската Унија, кон кои искрено посакуваме да се приклучите. Убеден сум дека заедно можеме и мораме да ги решиме отворените прашања во билатералните односи, што се очекува од нашите граѓани и е во име на нашата заедничка иднина во Обединета Европа. Од 31-ви секоја недела БНТ веќе емитува документарен серијал со наслов Македонско-Одринска револционерна галерија, во кој ќе бидат прикажани портрети на Гоце Делчев, Христо Татарчев, Иван Гарванов, Михаил Герджиков, Борис Сарафов, Јане Сандански, Даме Груев, Иван Цончев и други. Од вчера, бугарите веќе го гледаат филмот Мерка по Мерка, кој е во 7 дела и во него се зборува за борбите на бугарите за време на Илинден. БНТ премиерно ќе емитува и документарен филм со наслов «Биографски белешки на еден костурски војвода», а исто така ќе врши и директен пренос од свечената церемонија пред споменикот на непознатиот војник во Софија.